Мислам, не си прв пат, генерално тие се прашањата. Сега, мислам, не измислуваме ние топла вода. Дај прашај нешто што не ме прашале до сега. Нешто ново измисли. Добро, па не се баш исти прашања цело време. Ајде да ги видам прашањата, ајде. Прочитай нешто. Па еве, например, ви пречеше ли што во Лепи Сол што ве нарекува македонските Битлси? Океј, друго? Друго прашање. Еве, ве нарекува македонските Pink Floyd. Дали ви пречеше? Чекај, има уште. За вас важеше изреката дека вие сте македонските Rolling Queen? Deep Purple? Па ајде да пробаме со кој е твојот следен проект? Вечерашен гостин Владко Стефановски, а сега вашиот домакин Жарко Димитриевски. Таме си. Јас сум Жарко Димитриевски, ова е еден на еден, а ова се Пепермин! Пепермин! Многу добра емисија. Денеска тука е Владко Стефановски! Таму е негде. Ајде да се фатиме за работа. Мац, дали приметуваш дека има се повеќе, како да ги кажеме, стари поговорки кои едноставно немаат логика у денешно време? Џабе постојат. Да, например, кој нема во паметот, има во нозете. Скроз неточно. Мислам, Добро. сега кола палиме за 500 метри да имаш онака, нема пешки, со кола си возиш. Добро. Едно судење да ти закажат, со кола одиш, човече. Да е едно судење само. Добро. Не знаев дека ваква слика има, само така кажа. Не ја бараше оваа слика? Не. Добро, да продолжиме понатаму. Друго, не е срамота да не знаеш, срамота е да не знаеш кого да прашаш. Види се. Глупости, значи бате сега сите Google го прашуваме, нема кој кого да прашаш. Види, жаре, Google. само многу е битно кога буричкаш на Google, кога бараш, Добро. Google History се да избришеш. Се да избришеш. Се на Google History, значи Деве, делит, зошто ништо па да толку, нема. шо? Ете жена ми, например, гугла микропенис, не знам зошто е микропенис. Да... Мислам, тоа треба да го гуглам ја. Уствари нема везе, бе, мислам, батари. Не, нема потреба, окей, ви благодарам за поддршката. Добро. Google ни е другарче што ни дава одговор на секое прашање што ни е срам да го поставиме гласно. Значи, ако ни е срам некого да прашаме, си го прашуваме Google, така ли? Добро, еве, јас морам да признам дека гуглав, после емисијата кај што гостува овој Next Time, мислам се вика, ја барав за дечкото како се викаше едниот Стефан или не знам точно како се викаше, барав за едниот информации. За едниот само. Да, па окей ми беше тоа едниот. Едниот е окей. Едниот окей, ама не знам точно кој е. Мац, и исти се они, двајцата се окей ако ги ротираш. Него добро, нема вeze. Доста за тоа што гугламе јас, Мац, жена му на Мац и слично. Најдовме неколку работи што ги гуглале познатите од Македонија. Дознавме некои работи. Познатите ги... Да бе, дознавме. Како дознавме, бе? Мислам на кој начин. Имам човек во Google. Кој? Па, спасе жена му работи во Google. Што збораш, бе? Кафе куварка. Во Google. Значи, Љупчо Ѓоргиевски гуглал курсеви по бугарски. Вистина. Офле, добро и Заев гуглал она, ама да не прават овие бугарски воз, човече. Не, за таков воз уште еден треба. Кристијан Мицковски, председател Кристијан на Мицковски, ВМРО, да, третиот за возот? за возот, гуглал што е партија и како се води во 10 чекори. Мац. Ова беше болно малку. Па и ама- тој што се глупира да гугла, нека ми се јави, ќе му дам книга од Павле Трајанов за тоа. Како се води партија? Книгата му се вика Јас, партија. Васил Зафирчев гуглал дали одеднаш се станува пејач. Ту, чекай, не знаев дека се занимавал со музика, дека сака музика човекот? Како не пее, неколку песни има испеано. Заедно завршија во иста класа со Пајак. Вистина? Да, вас е одлично пее. Да, така е. Одиме понатаму. Љупче Златев, го знаете?
А, Љупче Златев гуглал дали боли прв секс. во неговиот случај ќе боли, а можеби и последен ќе му биде. Овој сек. Вака како напаца што го гледам. Имаш ти некој за гуглање? Еве и, например, Спасе исто гуглал. Спасе? Гуглал, наш Спасе, значи. Шо Гуглал. Жаре еден на еден нов број. Чекај. Пицерија ги го повелете? Лоба. Викторија Лоба. Ја памтиш што гостуваше плавата? Плава, секси и така. Да, памтам. Ја памтиш? А шо со Лоба? Па Лоба, значи направила прв чекор кон вадење бугарски пасош Како тоа не разбирам? и извадила македонско државјанство. Дали знаеш која е новата македонска поговорка? Која? Нема лев без мотика. Мислена ти е ова. Сега, вака. Дали гледате странски телевизии? А ти дали знаеш колку ме нервираат мене, овие нашите телевизии? Да? Ништо нема интересно, брат. Затоа Досадно. странски ќе си гледате. Има. Ама ова сега што ќе ви го покажеме, ќе ви покаже дека сите странски телевизии у глобала се исти како нашите. Значи без разлика дали гледаш домашни, наши, дали гледаш странски, горе-доле абе како истите луѓе да зборат сегде. Таков е светот дојден. Сега ќе ти покажеме. Значи инсталиравме на видео бимов сателитска што симултано дава многу канали све живо и диво. И сега ќе видиме филмови. Значи филмови од странство да видиш дека се исти ко Македонија. Еве, пуштај. Бетно. Филм гледана, бе. Од се срце ги поздравувам сите кои дојдоа од сите места, од сите делови и страни на Скопје и кои додаваат сила на нашата сила. Ке бидеме посилни и ке победуваме заедно. Победуваме! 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 Спајдермен. Well, Beat's taking the subway. Don't mind us, she just needs to use the elevator. Wait! Who are you? You know who I am. I do. Јас сум Кока-Кола за вас! Ако почитувани социјалдемократи пред се ве праша што со пренатрупаната државна администрација од страна на ВМРО ДПМН, да им кажете дека Заев беше во Ландово и рече дека ќе ги бркаме. Свесни сме дека ако сакаме да бидеме власт, ќе влеземе тимски, од хигиеничар до министар. Ова е Страшно. ова е земја. Го мачат. Добре дојдовте во најгледаното гейм шоу во Македонија, Срекни луѓе директно на Алфа телевизија. И тоа секоја вечер од понеделник до петок, во исто едно те исто време, 18 часот 15 до 18:20 отприлика, зависно како завршуваат вестите. Што сакаш да правиме следно? Сакаш карнација да правиме? Да го Имам правиме пикло. јасновидецот? Јасновидец. Ти ќе бидеш Мешевски? Јас сум Мешевски. Канта, се имаш напал. пакомак? Пакомак. Браво! Рециклирај таму се што, оно. Значи, ова е јасновидецот делот во кој што Маријан во улога на Мешевски ги има Само пликоата кои што се запечатени и ги содржат прашањата на кои што јас ќе дадам одговор. Значи, он има внатре прашања, ја без да видам кој е прашањето, ќе го дадам одговорот на тоа прашање. Кухни само еднаш за да фати. Мајата? Мајата. Повели? Ајде да видиме. Прашањето е... окей. Одговорот е игло. Одговорот е игло. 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 Како се вика машка игла? Игло. Чекај уште еднаш да ги смешам да видам. Ајде вака.
Прашањето е Евровизија. Евровизија. Извини, одговорот е Евровизија. Прашањето е како се вика кога ќе ти се причини дека гледаш евро на улица? Евровизија. Имаме време за уште едно, бидејќи толку ни е треба да кратиме. Одговорот е Мини Маус. Мини Маус. Мини Маус. Мини Маус. Дизни? Да, Мини Маус. Што користи Ноне кога работи на компјутер? Ај доста. Савана ве части одмор во Кушадаси. Да, добро слушате, секоја недела ве чека нова игра и нов одмор. Еднаш неделно некој ќе си добива комплетен одмор во Кушадаси. Одете веднаш на нивната страница на Facebook Савана Турист Ентерпрајз и запомнете кај да си летово во Кушадаси. Одмори. А во салонот на Мида Гранд Мотор закажете тест возење и променете го животот на подобро со некој нов Форд. Слушајте, ја што ќе ви кажам, Форд Фокус. Тоа е тоа. Благодариме, водиме понатаму Владко Стефановски, Лажен Мешевски. Лажен Мешевски. Одиме со нашиот гости. Голем пријател на шоуто. Не е тука по прв пат бил и порано, но тука е да го најави својот нов концерт. Еден е веќе распродаден, има во најава уште еден, се работи за еден од најголемите гитаристи на овие простори на Европа, на светот, како сакате. Мој навистина омилен човек на македонската музичка сцена, Владко Стефановски! Владко Стефановски! Повели, 17 март, sold out. Така е? Да. Така е, 17 март се распродаде, 18 март уште малку останати карти, ако воопшто има останати, нека побрзаат. Владко Стефановски, гости Билја Крстич, Љубојна, во Македонска филхармонија. Зошто баш во Македонска филхармонија? Многу ми се допадна салата. Имав можност да влезам внатре, да удрам вака и да слушнам и фасциниран сум од тоа како е направена. Значи профи. Многу е профи и поише од профи. Деве, браво. Многу е направена во дрво, а дрво, кога е нешто облечено во дрво, не може да звучи лошо. Кул, добро. Значи во македонски услови да речеме, веројатно Не, светска Или... салата, не се работи за македонски услови. Далеку над македонски услови. Браво. А веројатно што ме направена во Македонија, веројатно дека сме заслужили таква сала. Значи, тие што ќе бидат и што ќе те слушаат, веројатно ќе уживаат у малку по-рафиниран звук. Па ја мислам дека се луѓето љубопитни сакаат да ја видат и салата и некои луѓе веројатно прв пат ќе дојдат на мој концерт и прв пат ќе влезат во таа сала и мене ме радува тоа што таму ќе настапувам. Одлично. Проверете си значи за карти, 17 отиде, проверете го 18, хипотетички ако се продаде 18, има шанси да Па одиш? јас мислам, се не сакам да... Да. Прво сакам да скокнам па да кажам оп, ама не е чудо да направиме и 3 концерти. Добро е тоа, одлично е тоа. Владко Стефановски, обавезно да си проверите за карти. На тој што е на 17 концерт, ќе дојде еден човек од Норвешка, не знам дали директно или не, ама типот е норвежанец, ама е твој хардкор фан. Онака... Да, кога збориме за фанови, јас го кажувам дека е мојот најголем фан на светот. Се вика Јарле Блиндхајм. Аха. И до сега ме изненадил на многу дестинации, на многу концерти се појавил неочекувано. Значи не се најавува, не знаеш. Не знам. Така на Корзика ми се појави, се уплашив кога го видов. Викам, не, ова Јарле не си ти. Да, јас сум. И се појавува во Љубљана, во Сплит. Еднаш го возев со жена му. Еднаш имав концерт во Сплит. Добро. Со Тадич и следниот ден имав со оркестар, со биг бенд во Љубљана. Ден за ден. Воениот. И он дојде во Сплит на концерт и ми вика, се ќе земам рентакар и ќе возам за Љубљана. Ја викам, нема да земеш рентакар, ја ќе те возам. И го возев и него и жена му. VIP третман. Па има место кај мене во комби, Точно. ги качив. Дали можеме нешто да платиме, ми викаат, од бензинот, да ме частат. Да. Викам, можеш кафе да платиш на некоја пумпа да ме частиш кафе. Поише од тоа не. Одлично. Мои гости сте фанови. Кога излезе мојот нов албум, Мајчин јазик, кој by the way сега ќе ти го подарам. Ова е за тебе. Чекај.
шкрабни нешто Да, таму, може, нешто, може. било што. Може. И кога излезе мојот нов албум, ми рече дека набавил 2 од Кроација Рекордс ги нарачал. Добро. Едниот му е за дома, едниот за во кола. Да си... Интересен лик. Нешто... Чекај, што човек, значи... Електроинженерија со 3 деца, сериозен човек. Ама е нешто открил во моја музика што ја уште не можам да сватам што е тоа што тој го открил, ама нешто си нашол за себе таму и му значи тоа ја што го свирам и сега како тоа не ми е јасно. Види, има такви полно музичари ни светот, нели што има такви фанови, Има. нели, не знам, од овие помодерниве Мадона едно друго, па и по старите Боб Дилан и слично, со луѓе што буквално си ги пратат по цел свет, си ги модат. Да, Боб Дилан има еден фан, да не речам пациент, кој го прати веќе 30 години. 30 години го прати на сите концерти, значи не пропушта ни еден. Веројатно како вработен во фирмата Боб Дилан, така се однесува. Ова ќе се најде на eBay, дами и господа. За овој албум конкретно има доста различни работи од некои што си ги правил претходно. Најголемата разлика е тоа што ова е многу специфичен албум. Значи, Прилично, да. Во повеќе работи. Меѓу другото, ова е баш соло. Соло, сам сум со акустична гитара. И ништо друго. Знаеш како, ова е малце како одговор на целата бука во која живееме, целата галама што се случува околу нас. Ова е малку интимен одговор кон таа агресија од звук што ја живееме секојдневно. Дали од градежни машини, дали од сообраќај, дали од некакви музики кои свират по кафетерии, пицерии, ресторани, од напад од сите страни. Мислам, ова се обидов да бидам интимен, да бидам сам и да се обратам до своите фанови на најкраток можен начин. Значи, најблиску од мојата гитара до твоето увце е овој албум. Тоа е тоа, браво. Мајчин јазик. А зошто, бидејќи ти си, знаеш, многу одамна признат, познат, зошто па баш сега го правиш тој исчекор, ќе правам соло? Јас гитарата, ништо друго. Знаеш како, кога работам нешто во студио, не се потпирам на тоа дали сум признат или познат, туку се потпирам на тоа што ми кажува интуицијата. Знаеш, се обидувам да копам нешто од себе, да вадам, без разлика дал дента сум излегол на насловна страна на некој часопис или не сум излегол. Јавната персона нема врска со мојот приватен живот и со моите приватни потреби. И дај Боже мојот приватен вкус да влезе во резонанца со јавниот вкус. Тогаш се случува успех. Добро, Знаеш, ако ова ја што сум го замислил, обмислил и одсвирел, ако стане поширока фреквенција, ако отиде подалеку и ако на луѓето им се допадне, тогаш влегуваме во резонанца со публиката и тогаш е... Синхронисити. Па in a way. И тогаш правиме еден заокружен проект и тогаш сме сите задоволни. Знаеш, мислев да те прашам од аспект да си можел и порано да направиш такво нешто и луѓе да речеле, браво, очекувавме такво нешто од Владко Стефановски, сепак е... Штом не сум го направил, не сум можел. Не сум бил доволно задоволен од своето соло свирење, односно од своето настапување сам. Не сум имал добра гитара, by the way. Ја добрата гитара ја набавив пред 5 години. Добрата акустична гитара ја набавив со помош на Јан Акерман. Тој ми ја најде во Холандија и ми ја донесе во Дизелдорф кога имав проби со Kings of Strings. Кажеш што бевте тројцата заедно, добро. И навистина за тој гест сум му многу благодарен. Тоа е негово дело. Чекај, зошто па таа е баш добра гитара? Како што ја оделува, знаеш? Или тоа само гитарист може да те разбере? Поздрав до мојот пријател Горан, кој ќе ме разбере сега што зборам. Значи, Лауден гитари се произведуваат во Северна Ирска. Добро. Тоа ги изработува еден човек што се вика Џорџ Лауден и он, за разлика од американските гитари кои се лепат на посебен начин или на тој брейсинг внатре што е како бродоградња и гитароградња се слични работи. Така, за акустични за акустичните гитари, тоа брейсингот внатре, американците го прават на еден начин, а овој човек има измислено свој начин. Затоа што има измислено како да го стабилизира најслабиот дел од акустичната гитара, тоа е дупката. Од дупката нема гитара, има празно. Само нешто да ви кажам. Џон Гом
Има Лауден гитара, иначе, меѓу другото. Лауден гитара, знаеш што, тоа е фирма која не прави ендорсмент дил со никого. Многу ретко. Значи не поклања Не се гитари. комерцијални како И вика, други. не се комерцијални, и викаат кога ќе видите некој дека свири Лауден, знајте дека си ја купил. Дека така. не ја добил за да ја рекламира. Нема е сигнатур модел нешто. Не. Има сигничер модели, ама многу ретко. Многу ретко. И тој човек, тој Лауден, нашол начин како да го стабилизира делот од гитарата кај што е дупката. И тој дел е најкритичен, ама од таму излегува и звукот. И сега, тоа се некои математики кои ја не ги разбирам, некои геометрии кои не ги разбирам до крај. Само знам дека Лауден е најдобрата акустична гитара што можеш да ја Свириш имаш. Rolls-Royce на акустичните Па гитари. да речеме, да, Rolls-Royce, да. Одлично. И со тоа ќе свириш Па на... таа цела гитара, целиот албум е снимен на Лауден. Така? Да, една песна, две на Тейлор и една песна на Yamaha Silent. А на омотот исто има гитара и има една многу, да речем, специфична, уникатна фотографија, која што не е ни сток футич, не е ни купена од интернет и ништо, туку ти е твоја најдена дома. Да, дома ја најдов. Оштетена беше фотографијата. Ова е инаку мојата мајка, покојна, за жал, Нада Стефановска, во некоја улога. Тука има 19 години. Улога во некоја Толстоева драма, ама е толку фасцинантно кога видов дека е со гитара и да викам ова е мојот нов омот, односно омотот на мојот нов албум. Веднаш знаеше дека А види ќе колку е убава таа гитара. Види колку е со седеф е окитена целата. Иако е театарски реквизит, многу убаво изгледа. А Беранко? Сечат дрво, он одма доаѓа. Кај сече? Ве очекував. Мислам, како да не го очекувам, секоја недела доаѓате тука и јас ви кажувам збор на денот, вие се правите дека не го знаете, додуша стварно не го знаете. И пак ќе ви кажам нов збор што не го знаете, само да ја пуштам мачкава да си оди. Ај. Стани докторка и направи го светот среќен. Баба ти посебно. Сум сгрешил. Не било були тампеш, било били тампеш, што на банту јазикот значи супер сон. Значи не добар, не просечен, одличен супер сон. Били тампеш. Баш таков сон сонував вчера. Сонував дека постои совршен чај и сабајле се разбудив и видов дека било вистина. А па завчера сонував еден исто таков сон. Јас и Ријана и ние као демек седиме заедно во соба. Фала ви. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Животот е движење напред. Габл ве придружува на вашето патување, излегување со пријателките или на некој важен состанок. Асортиманот на овој бренд ќе го најдете во просветно дело. Со секоја сметка, подарок ваучер. Автоматска клима, алуфелни, темпомат, попуст до понуда. Открите го Ford Focus сега со попуст од 4000 евра и со многу опрема. До понуда, Ford Go Further. А тука е Ford Kuga Дизел за само 19.990 евра. Сите се сеќаваме на својот прв дом. На моментите поминати со мама во кујната. И како да беше вчера кога правевме детски лудории. Се сеќаваме на својот 6-ти роден ден. На нештата кои не сакавме да ги делиме со никого. И на моментите поминати со оние што ги сакаме. Свет на вкусови. Витаминка.
Live games 24/7. Poker tournaments every Monday, Tuesday, and Thursday. Roulette, Texas Hold'em, Texas Poker, Blackjack, and Ultimate Poker. Le Grand Casino, a place for a gentleman who knows how to win. Прочитај повеќе. Погледни поинако. Не сум само празно шише. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има и иднина. Ослободете се од пластичната амбалажа и од лименките во новите жолти контейнери во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Сите Golden Art објекти се во енергетската класа А, што значи пониски сметки за грејење и ладење во текот на целата година. Имаат уникатен систем на градба кој лесно се докажува како супериорен на пазарот во однос на квалитетот. Сите Golden Art објекти се изградени со љубов, направени да траат со генерации. Провери, закажи состанок со Golden Art агентите и дознај зошто само тука купуваш дом, не само стан. Зимувај проверено со Савана. Голем избор на хотели и ски ресорти во Бугарија и Србија, а секако и во Маврово и Шапка. Проверете сами. Сите на снег со Савана. Limited Edition DAB лименки од 0,5 литри. Овој DAB е за тебе. Златен DAB. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature. Ова е Софи, дипломирана атлантистка. Се извинуваме, докторке. Докторке, кажете ни што е совршен подарок за после расправија за човек да ја подари нешто на својата девојка за да се смират. Благодарам, докторке, навистина го имате лекот за секоја ситуација. Дали тоа што ставаш, да речеме, ваква слика што толку многу пример ти значи лично тебе, значи дека албумов ти се одвојува од сите претходни баш у таа емотивна вредност? Многу, може да се каже? Многу. Ако некој мој албум содржи емоции, тоа е токму ове. Се разбира, содржат сите. Само во голема количина емоции токму на овој албум. Тоа значи дека, пример, лоша критика за овој албум би ти значила, би те погодила поише од лоша критика за You Name It, со триото или нешто? Не е убаво да добиеш лоши критики, ама добро е да добиеш 5 звездички, а веќе ги добив на неколку места добив 5 звездички како рецензии. Рецензиите се одлични и тоа ми е драго. А ако добијам лоша критика, ќе голтнам кнедла, ама ќе продолжам да свирам. Си човек што ги чита тие рецензии, ревјуз? Читам, како да не. Да? Па тоа ме интересира, како не. Па затоа што има луѓе што знаат да пишуваат, знаеш, и Ама има и луѓе што се и се што па се, Па не, овие што се хейтери, они се анонимуси, не се подпишуваат и седат зад компјутер и се гојат. Знаеш, не реагирам на коментари така. Аха, добро, ама има луѓе што го знаеш со име и презиме. 10 коментари супер и ќе се најде еден паметен и ќе го... Секогаш било така, да. Во Хрватска и се продава исклучително добро. Се продава добро, да. Објавен е минатиот октомври и коментарите што ми стигаат од Кроација Рекорд се многу позитивни. Веќе втор тираж печатат, затоа што не можеа да одговорат на една нарачка од Словенија. Не можеа да одговорат, ги потрошија албумите.
И направи, ја Изве, вика, прат- печатат втор. Печатат втор тираж. Значи ли тоа дека нели она клишено надвор повеќе не ценат од тука? Мислам дали можеме да го земеме како параметар што оди на кај таа насока. Еве, фактот што во Хрватска толку добро онака се продава. А тоа е веќе клише против кое сакам не сакам веќе да го прифаќам тоа клише. Аха. Не знам, тоа е јасно. Тоа така било и така и ќе биде. Ама не сакам да живеам со тоа клише. Јас сакам да се чувствувам комфортно дома. Тука во Македонија сакам да ми е добро. Као што и ти сакаш да ти е добро. Апсолутно. Ама ние двајца ако еве вака као што имаме некаква соработка, ја не сум прв пат кај тебе во емисија и ние двајца, тројца, еве Горан со неговиот бенд, ние сме пријатели, се среќаваме по кафиња и ние сите ако се договориме да ни биде подобро, ќе ни биде подобро. Мислам ако се договориме дека нема да се игнорираме едни со други, туку дека малку се поддржуваме. Ќе се поддржуваме и ќе се почитуваме. И сите ќе имаме корист од тоа. Дај Боже нека допре 100%. ова до луѓето. Така е. Потполно се слагам. Потполно се слагам. Кажи ми, од екс-ю музичари, бидејќи со Леп и Сол, со кого не сте соработували? Има ли некое посебно име што се одвојува од другите во смисла да, пример, да си се радувал, ќе одам сега таму и таму ќе се видам со тој и тој, да ти биде онака баш посебно кејф? Па да, има многу, се разбира. Со Джибони ми е многу драго да се гледам. Многу се радувам кога треба се сретнеме да свириме негде или да ручаме, да се видиме, да се прашаме за здравје. Инаку морам да признаам дека ми се многу драги средбите со Горан Бреговиќ. Тој е еден многу умен човек и може би чудно ќе звучи, ама со него можеш да слушнеш се и се што многу интересни муабети да водиш. Во смисла на бил многу, видел многу, има што да каже, или научен, начитан, или па двете? Двете. Двете. Некои луѓе се родени мислички луѓе. Филозоф? Родени се филозофи, да. Е филозоф, бре? Е, како не? Може на разни Ама теми, знаеш значи, како, филозоф можеш да разговараш на разни теми, а при тоа многу едноставно ги лоцира работите и појавите. И од друга страна многу едноставен во изјавите, ама има луѓе што имаат особен талент да одвојат битно од небитно. Точно. Тие луѓе рафинираат. Ама знаеш како? Безгрешно кога делат ова што е важно од она што е неважно. Да. И тие треба да ги слушаш. Тоа се злато луѓе. Да. Тие да си ги чуваш, како беше? Да ги чуваш. Има ли нешто конкретно, пример, вака што ти го кажал, пример Брега, а си го прераскажувал после на други луѓе, нешто што... Не, има нешто што ми кажал, а што сум применувал. Добро, што сум пример. применувал. Што било? Знаеш како вика, околу компонирање песна. Он вика, те гледам ја ти кога свириш, мене ми вика. Многу хармонии, вика, употребуваш за да поддржиш некоја мелодија. Вика, хит се прави кога на мелодијата не и треба хармонија. Не и требаат акорди, него кога можеш да свиркаш во автобус и да е хит и понатаму. Точно, да. Така, а јас сум склон малку да ги скомплицирам работите. Да не може баш човек да фати гитарче и... Па добро, имам и едноставни песни, мораш да признаеш. Чукни во дрво ја свират сите, Скопје ја свират сите, Чувам ноќ од будник ја свират сите. А Gypsy Song да не ти зборам. Сега бев у Београд, во една кафана отидов и одма, како ме видел од врата, одма почна одма. Ја имам, мислам дека на повеќе компилации од други песни. Буквално сум ја видел на стотици компилации. Gypsy Song? Да. Ја има насекаде у многу различни верзии. Да. Ја има. А она најпрестижната верзија е на Gypsy Caravan, една Putumayo Records од Сан Франциско, они објавуваат World Music едиции, изданија и ја уврстија Gypsy Song во тој еден Gypsy Caravan, еден CD од цел свет джипси музика и моја песна ја зема. Одлично, топ. Кажи ми малку мини индискретно прашање. Тантиеми, тоа како ги вика, не знам, знаеш, заработка од песни што веќе си ги направил. Има едно многу непристојно прашање, да прашаш некого, извини, колку ти е платата? Да. Тоа е многу непристојно. А колку ти е платата? Не. И плюс со патни трошкови, плюс имаш за хранарина. Види, добивам ројалти со цел свет, да бидам искрен, добивам
долго време бев фрустриран и незадоволен од тоа како моите авторски права се заштитени. А како се заштитуваат, преку Македонија или преку странство? Да ти кажам, подобро атомска физика да завршиш факултет, отколку да ги дознаеш тие тајни. Верувај ми, тоа е најкомплицираниот систем за обештетување на нечие авторско право. Тоа е многу комплицирано и ја со години бев член на Сокој, па бев член, и сите сме членови сега на ЗАМП, сите сме во ЗАМП. Инаку јас сум еден од ние што го поддржува ЗАМП. Овој ЗАМПот кој е многу критикуван. Ги поддржувам затоа што се стручни, затоа што го имаат софтверот, го имаат кадарот кој се бави со таа проблематика. Инаку сум член и на Хрватско друштво складателја, иначе сум член и на САЦЕМ, на Француското друштво на композитори. И секој од тие друштва ме штитат за одредени територии. Многу е комплицирано, верувај ми. Многу е комплицирано. Си задоволен од тоа што каков си у моментов заштитен, колку си? Би можело да биде подобро. Секогаш може подобро, ама не можам да се пожалам, затоа што имаме многу филмски музики од кои, знаеш како се емитува филм со моја музика во Норвешка или во Шведска или во Израел или на фестивали или во Франција или редовно добивам некакви тантиеми од секој емитување на филмот. А исто така, ако се сврти некоја моја песна на радио, било каде на светов, стигаат мали износи, меѓутоа, кои ќе се соберат тие мали износи. А за адвертайзинг? Ти барале во странство музика? Како да не. Си продал? Да, сум продал. Парче музика сум продал за една реклама многу јако. Каде ја правя? Непријатно ми е да ти кажам, ама ќе ти кажам дека се работи за еден прехранбен производ и предпоставам познат. Ја продав 30 секунди музика многу добро. Браво. А тоа беше пред 10 години. Да ти кажам колку и да било заслужуваш и поеме. Сигурен сум. Гледате 1 на 1 сезона 9, овозможено од Витаминка. Свет на вкусови. Сили, не сум те прашал никогаш, верувај дека сум си го мислил од глава кога сме седеле, пиеле кафе и така дали. Си ли религиозен човек? Вау, интересно прашање. Извини, ова чајов за мене? За тебе. Напи се слободно. Добро. Види, интересно е тоа прашање, затоа што јас сум човек што сака да размислува и да зборува и да филозофира. Баш и тоа. Значи, васпитан сум во целата скала, во целиот распон помеѓу атеизам и вера. Значи, имаш една скала. Поприлично широка. Широка е скалата. Значи, васпитан сум и во атеистички дух, а и како верник. Разбираш? И сега, ама ја нити атеизмот ми одговара, ми одговара до крај на прашањата што си ги поставувам, нити филозофијата, нити науката, нити религијата. Знаеш, организираната религија те ограничува малку, затоа што кој ќе те стави во некоја вера, во исто време ти става и огромен багаж. Мораш да прифатиш огромен багаж, така? Сега, има еден термин што се вика агностик. Агностик е, значи... Ни ваму, ни таму. Или и ваму, и таму. Значи, дозволувам да има Бог, а дозволувам и да го нема. Океј? Инаку, најкраткиот пат за вклучување во универзалните енергии, или ако сакаш наречи го во филозофска смисла Бог, е музиката. Тоа е најкраткиот пат. За вклучување во универзалните енергии. Продуховување. Јас сум осетил нешто што се вика Свети Дух. Добро. Јас сум го осетил тоа бавејќи се со музика. Те посетува Светиот Дух. На кој начин? Ќе го осетиш. Или тоа не може да... Абе види, постојат работи кои можеме да ги допреме и постојат работи кои не можеме да ги допреме. Ама да ги почувствуваме. Пази, една од најупотребуваните зборови на светот е љубов. Љубов не е материјална природа. Тоа не можеш да го пипнеш како овој тросет. Ама свесен си дека постои. И знаеш кога љубиш. И знаеш кога љубиш, и знаеш кога те љубат, и знаеш што е, чувствуваш што е љубов. Тоа ти се случува, тоа е нематеријално, ама постои.
Така што концептот за Бог е многу интересна работа и можеме да зборуваме до утре саба или назад за тоа. А што мислиш за, бидејќи си бил дел од тој рок-н-рол свет и така натаму, сме читале нели за екстремно познати и успешни странски предсе бендови западњачки да ги крстиме, кои што трагале по тоа крсти го Бог или као сакаш некое продуховување преку дрога, преку халуциногени, едно друго. Знаеш, зборам рокери, музичари. Види, не можеш да се продуховиш со хемија. Разбираш, не можеш ти, можеш да земеш хемија, ќе ја свртиш свеста, а ќе стигнеш до некоја алтернативна состојба на умот. Добро. Ама не и на духот. Така? За духот ќе треба сам да поработиш. Значи некакви духовни дисциплини. Не можеш со дрога да се продуховиш. Не постои тоа такво нешто. Значи Дрогите служат за менување на состојбата на свест. Така. Да, а некој што си го толкува тоа као јас сега се продуховив. Види, постојат разноразни, сега кога збориме и религии, има разни. И религии има и подврсти и подгрупи. Има и разни секти, има и религиозни фанатици, има и се што има на светов. Ама има и разноразни дроги. Односно, не сите дроги се илегални. Знаеш, постојат некои корења, некои листови, печурки. Апсолутно. Постои нешто сега што е многу модерно, се вика ајахуаска. Ајахуаска, да, училе таму. Сите зборат за тоа дека е тоа пат. Ајде за тоа имено. Па сега знам луѓе кои го поминале тоа, ја не сум го поминал. И викаат дека после таа ајахуаска престануваат да пушат и престануваат да конзумираат алкохол. Више ништо не им треба. Затоа што доаѓаат веројатно до собствениот селф, до самите себе. Се спајаат со самите себе си и веќе не им треба ништо. Тоа нели е на еден начин продуховување? Па да, ама тоа се некакви шамански, духовни... Те води шаман, не можеш сам тоа да го земеш. Да. Силјадници години назад. А сега ти збориме за канабис, ли збориме за марихуана, за... Види, ти како рокер, да речеме, сигурно и си бил околу луѓе што експериментирале, пробувале. Знаеш како, на едно интервју у Хрватска одговорив, сум пробал све што сум сакал, све што ме интересирало. Да. Ама не сум се навлекол на ништо. Не сум таков тип. Јас сум доволно, како да ти кажам... Јак. Не јак. Не? Не сум јак. Природно сум доволно... Па се глупо ми е да кажам откачен. Не ми треба дополнителни... Не ми треба стимуланти. Не. И ја имам прилично брзо реагирам и брзо... Имам брз метаболизам, разбираш? Некои луѓе се спори, троми, им одговара да отидат у некоја друга состојба на свест. Ја пребрзо, може би не мислам пребрзо, ама брзо некако ги преработувам работите. Знаеш, не ми треба ништо. Инаку, да бидам искрен, околу мене сум видел се и се што. Па добро, предпоставувам. Сум видел се и се што. Еден мит, само да ми кажеш дали е вистина или не. Сте летале до Њујорк, имало и трева, дување и пиење и све во авион? Да, имало, да. Леле, како рок-н-рол, човече. Значи, низ Америка сме летале. Имало во авион, не само што имало пушење цигари, имало и дување во авион. Значи, да не ти се верува. Ајде да те прашам за кога сме кај превозов. Често си возиш сам со комбе? Да. Така? И дури имаше, не знам, го имаме ли од Инстаграм видевцето? Значи има едно видео што си го стави сам, каде што од 99.999 фактички километри си преогаш на стотката. Еве, да. Ова за колку време направи 100.000? За 3 години. За само 3 години? Да. 30.000 години, 30.000 километри годишно. Па ти види сега. Сам сите? Сам. Значи нема шофери и такви работи? Не, едино кога патувам со триото, му давам на Дино, бубњарот, да ме одмени ако стварно сум уморен, преморен, сакам да си легнам позади малку, да ги обтегнам ногите и тоа е единствено. Инаку возам. Вожњата ми е еден вид на релаксација и медитација и... Ти си како одмор си го гледаш тоа? Да. Па добро. Затоа што немаш обврска кон телефонот. Знаеш, ако некој звони, ќе му се извиниш, возев, не можев да ти се јавам, возам. Апсолутно. И не, само си го гледаш патот и има
има голема филозофија во патувањето, знаеш, покретни слики, ти се менува сликата, го стимулира мозокот, те прави пошарен ти е животот. Амбиентов каков е? Слушаш нешто? Радио CD такви работи или не? Редовно слушам. Да? Слушам CD-ња што сум ги добил, што ми се непреслушани, и слушам радио. Многу сакам да локални радио станици да фаќам, да видам што се емитува. Нема ништо подобро од реклами на локално радио. Во Србија. Па не, па добро, рекламираат бела техника, рецимо во Врање. Да, да. Свратете во тој салон бела Апсолутно. техника. Да. Код Ванета. Да. Знаеш такви нешто. Да. Прекрасни се. Да. Добро, али фаќам и добри канали, фаќам и кога возам на автопатот Београд-Загреб. Добро. И ја фаќам и босанските канали ги фаќам. И можеш да чуеш многу интересно. И вестите ги слушаш, одма гледаш кој што зборува за една иста појава. Точно. Различни агли на гледање. Едно зборат во Србија, друго во Хрватска, трето во Босна. Така е. Баш скоро се сретна Вучич со премиерка Колинда, да? И исто баш тогаш се враќав така од Хрватска, Србија и ова што го збориш. Едниве си кажуваат, вака, другиве си кажуваат. Така, мислам, тоа е Балкан, што да правиме? Буквално. Имаш почесен докторат на повеќе универзитети. Кирил и Методи, така? На фон, така? Си ги зеде најдоброто од двата света. Па овие се и приватен и државен. УКИМ е најсериозниот универзитет, најстариот во Македонија и навистина голема благодарност што се сетија мене да ми дадат први такво. Мислам први. Од овие, како да кажам, неакадемски науки, првиот што сум ја добил, или неакадемски дисциплини. Рок-н-рол, не постои академија за рок-н-рол. Постојат приватни школи кај што те учат да свириш Smoke on the Water од Deep Purple, ама не дале од тоа. И пред некое време добив и од фонд, првиот приватен универзитет, и тие ми дадоа почесен докторат и благодарен сум им се радувам. А со докторативе до кај си ќе има трет? Има некакви најави за трет, ама не, да има, да. Ама не. Ја се чудам и на овие два што сум ги добил. Така? Да. Ама кај ти се, бидејќи имам чуено дека сепак највеќе си горд убедливо на државната награда 11 октомври. Тоа ти е као Па како да не, човеч, Тоа е награда што повисока награда во Македонија не можеш да добиеш. И драго ми е што ја добив. И благодарен сум на комисијата и благодарен сум на Тони Китановски, на кој му текна да ме предложи. Гитаристот. Чека, како, добро. А да те вратам и за докторативе. Ти се јавуваат фактички универзитетот, тоа на еден начин е и подкрепање имидж на самиот универзитет, нели? Да. Може би и така да се гледа. Меѓутоа, ти не можеш сам да се предложиш. Ајте, молам, дајте ми еден. Може еден докторат? Ако може еден докторат, за мене еден. У денешно време може и да може. Може, веројатно, можеш да фалсификуваш некој докторат, ама почесен тешко. Тешко почесен. Не може тоа да фалсификуваш. Може да препишеш докторска дисертација од некоја непозната адреса, ама ова тешко, ова не. Со загадувањето што правиме, еве ќе дојде, ќе затопли, ќе запролети и ќе заборавиме. Честитам награда Бубамара. А ти благодарам. За најдобра емисија ти честитам. Инаку јас долго време со Ранко Бубамара сме еко-патрола. Така. Едно време кога сечеа дрва у Тафталиџе, веќе ги секоа сите, немаше да се сече. На Ранко му се јавував. Абе Ранко, сечат дрво, он одма доаѓа. Кај сечат? Брзо. И одма ќе каже срамота, катастрофа, немаме зеленило, не може да дишеме. Не, јас тука дигнав раце, мислам дека многу ми е жал само. Му нема спас на... Мене ми е многу жал. Веќе не знам како да реагирам на таа тема. Се испотрувме како глувци. Не знам како да реагирам. На Скопје му треба многу проста е приказната гасификација и ќе се исчисти Скопје. Ние уште се ложи на кинески патики се ложиме и она се ложи улје од аута искористено, се става намештај што не ти треба, се става во печка. Тоа не отру најверојатно и тие некои чудни отпади за кои не знам од кај доаѓаат и што содржат. А ти си у Скопје многу одамно, ти си баш. Што Ја памтам и поплавата и земјотресот.
И што им одговараш на овие што викаат, ама немаше порано мерни станици? Не. Инаку исто беше? Не. До пред 5 години не било исто, не. Значи, До пред 5 немаш години дилема тука. немаше загадување. Сега има. Значи, знам ја, имало магла и имало од топлификации, која беа на мазут, имало црни онакви, црн чад паѓал доле. Меѓутоа, ваков токсик, на оваквов воздух во тврда агрегатна состојба, Никогаш не било. никогаш. Па, ете го, ајде, што викаш, ги знаеме решенијата, нека си ги направат. Барем тоа лесно е. На поведри теми, Инстаграмов, го користиш јако? Добар сум, нели? Морам да признам. И тоа лајкаш, коментираш, враќаш на коментари. Да. Баш активен си. Знаеш зашто? Затоа што Инстаграм е ми се допаѓа таа апликација затоа што е минималистичка. Преку фотографија кажуваш се. Кај си бил, со кого си бил. Еве со Џура се дружевме пред некој ден во Љубљана. Ова ти е тазе? Многу тазе, да, пред некој ден е, да. Исто еден од пријателите, Џура е супер тип. А како направи Инстаграм? Па децата ме Ти натера. не беше некој по социјални мрежи? Не бев и против, не само што не бев за. Па ме натера, еве да речеме, ова е од Београд, од хотелска соба фотка. Со гипсонот. Ме натера ќерка ми Ана и син ми Јан. Добро. Абе, тато, отвори бе еден Инстаграм. Ти ќе можеш да си ги најавуваш концертите. Значи, од професионални побуди, не дека... Па да, Реално... Види, ако веќе се обраќам, ја имам база на фанови, ако веќе им се обраќам, вака им се обраќам на дневна база. Точно. Можем да им кажам добар ден, добро утро, еве ме тука сум, свирам вамо, тамо, намо, со овој сум, со оној сум. Добро, Ама и тоа човек го дозира, знаеш. Има некои што не знаат да го што претеруваат. Претерува, да. Еден пост дневно до еден у 2 дена е доволно. Апсолутно, од гуруто на социјалните мрежи. Ама, ако ставиш 10 фотки у еден ден, мислам, ќе почне да те бегаат од тебе луѓе. Да. Види, Мелита става поиш. Ја следиш? Не. Треба да ти предложам некој онда. Мелита Мели. Ќе ми бидеш благодарен. Добро. Уште еднаш да подсетиме дека 17 март е оттиден. 18 март уште малку останати карти. Се работи за концертот на Владко Стефановски во Македонска филхармонија. Гостуваат Билја Крстич и Љубојна, така тие се гости. Имам и... Има и изненадување? Гостинка изненадување, да. Добро. Имам, да, и тоа на моје големо задоволство. Ќе бидат гала, концертите ќе бидат супер. Верувам, да, веќе имам, после Скопје ме чекаат исто големи искушенија. Настапувам во Софија. До кога си букиран, да речеме? Па до крај на 2018. Цела година? Можам да ти кажам. Фантастично. Тоа е добро, Владко? Тоа се Знаеш кажува. како, се попунува календарот. Па тоа е одлично, да знаеш што правиш кога. Да. Тоа е добро. Знаеш кога може да дојдеш во емисија крај. Не, и добро е човек да знае што прави, знаеш. Како планираш да го тераш сега периодот? Под период, подразбирам, наредни неколку години, ќе намалуваш турнеи, ќе зголемуваш турнеи, мислам турнеи, настапи да ги кажеме, концерти. Како ти е планот? Сакаш што повеќе да си на терен? Сакам овој албум да го испромовирам како што треба. Така? Затоа што верувам дека има интерес за ова што сега го нудам и сакам да го заокружам тоа сето заедно. А понатаму, Господ ако дае здравие, ќе тераме понатаму. И имам интересни некакви... Дел сум на некои интересни проекти меѓународни и така. Одлично. А самиот албум, да подсетиме дека се вика Мајчин јазик, Владко Стефановски, можете и тој да си го пронајдете, да си го купите, доколку не го слушате во филхармонија, ама и сега ќе не почестиш со нешто веројатно, кога се веќе си тука. Па, да, да ја задржиме традицијата. Нема проблем. Кога веќе сум тука, ќе ви отсвираме на... Соло? Најсоло. Најсоло на И сет. ќе ви отсвирам, знаеш што ќе ти отсвирам? Го спомнавме 2 пати Бреговиќ. Добро. Ќе ја не е отсвирам... нешто од овде, значи? Од овој албум, да. Добро. Успаванка за Радмило М. Успаванка за Радмило, фантастично. Тоа ќе ти од дугме. Да. Океј? Фантастично. И вас се разбира. Владко Стефановски во еден дами и господа. Значи чаеви Good Nature. Тоа е традицијата, исто се запазува. Витаминка секако имаме за подома. Крај го имамо. Си на книги, знам дека па за тоа Варис Дирие, Кетлин Милер
пустинскиот свет, од просветно дело, Фала ете ти по нешто за многу, дома. да си жив и здрав. Владко Стефановски, сега ќе го чуеме. Фала многу.